Практичната настава за секој студент е клучна во образовниот процес. Волонтирајќи им се овозможува да стекнат конкретни вештини, но и да се подготват за пазарот на труд, вели Искра Апостолова, студентка од трета година на Правниот факултет при УГД Штип. Таа е дел од првата група што ќе волонтира во општина Штип. Од UNDP посочуваат дека ваквите програми ја зголемуваат конкурентноста на младите и го намалува одливот на кадар, мотивирајќи ги да останат и да градат кариера дома. Праксата, верувам дека е клучна за секој студент, особено сега во овој период додека сме на нашите студии, да ја подкрепиме теоријата која што ја знаеме и претпоставувам дека секој од студентите сака да види одблиску како функционира локалната самоуправа, кои се нејзините предизвици. На еден начин да помогнеме во процесот на спречување на одлевање на умот и образованиот кадар од државата, односно што повеќе млади да се задржат во државата, преку стекнување на практични искуства и започнување веднаш во работниот процес. Студентите од Правниот, Економскиот и Факултетот за образовни науки ќе волонтираат 3 месеци по 4 часа 3 дена во неделата. За својот ангажман ќе добиваат надомест од 6000 денари. Во наредниот период се прават напори програмата да се прошири и да се вклучат други факултети и институции. Со проектот сакаме да ги отвориме вратите на општината, да го покажеме принципот на функционирање пред студентите и истите да се стекнат со предзнаење за моментот кога ќе почнат со нивното официјално вработување. Што е битно, разговараме понатаму да оваа програма биде проширена и во делот на техничките факултети и согласно барањата и потребите на општината. Во првиот циклус ќе бидат вклучени девет студенти, а се планира програмата да биде понудена и на други општини и универзитети.